Православните христијани го познаваат и чинот метании, особено во Велигденскиот пост. Што всушност се метаниите? Какви метании постојат и кога се изведуваат? Метанија доаѓа од грчкиот збор метаноија, што значи преумување, тоест приклонување на телото и на умот пред Христа Бога и пред светителите. Преумувањето значи од гревовен човек да се преуми и да продолжи да биде вистински христијанин, а поклоните или метаниите, кај народот познати, се надворешен чин или надворешен изглед на она што ние во умот и во срцето го мислиме и го практикуваме спрема Бога. Постојат големи и мали метании. Големите метании се извршуваат најмногу во текот на велигденските пости, а и другите пости, додека малите метании се извршуваат секој ден и при секоја пригода, при бакнување на икони и така натаму. Големите метании се извршуваат во текот на богослужбата, каде што е определено за нив. Најмногу се прават, рековме, во текот на великопосните богослужби, крајот на часовите царски, кога се чита молитвата на Свети Ефрем Сирин, и во текот на литургијата на претходно осветените дарови. Но не значи и дека не можеме и ние и во текот на годината и дома и на секое место каде што ќе посакаме во храмот да правиме големи и мали поклони.